тие што тврдеа дека не е ништо сериозно и го оспоруваа неговиот квалитет, оценувајќи дека е на ниво на обичен грип. Изгледа почнале да гледаат на него со други очи, откако практично се соочиле со неговиот ефект. Од тоа што јас знам инфектологија, па јас би рекол дека некакви симптоми на тифус имав. Значи една состојба преку ноќ кога не си свесен, кога стануваш, кога мислиш дека си умрен, па како да им кажеш сега на домашните дека ти уствари си умрен, ама шеташ како некаков дух. Тоа задоволство на враќање на здравјето не може да си го припишат оние на кои таква судбина не им е одредена уште со самото нивно именување. Тоа особено важи ако се создал впечаток дека се нарекуваат така, оти толку многу залегнале, што со сигурност и заминале во вечните ловишта. Прат семафорите да се стават и умрените милицајци. Полицајци е кој ги ке тија. Прат семафорите на 10-15 метра. Зеленото кое го даваат граѓаните не представува отворена можност да се поминува на жолто, а уште помалку на црвено. Нервозата разбирливо расте кога како коинциденција ќе се спомене фактот дека иста маркетинг агенција работи и за приватната фирма на градоначалникот и за општината. А не ли е конфликт на интереси вашиот сопруг да биде управен одбор, од вашата банка да има кредит за мене? Кишо е он управител? Тоа си е приватен сектор, ама абсолютно не можеме таму да напрезваме. Ами ти за кој зборуваш? Државна фирма не зборуваш, приватен сектор ме зборуваш. Па не е исто, кошто ви... Не е исто, кишо си имате ви пари, исто била... Ама оди таа мај бркајте работа. Проблемот со лицата што се грижат за имиџот немаат само опозиционерите, туку и власт. Сите сакаат нивните настапи да бидат нашминкани, па случајно забораваат или намерно ги исклучуваат од можноста медиумите, кои предходно ги поканиле да известуваат од нивните настапи. Ако сакате да изгледате убаво, ако сакате само они да ве снимаат, а ние не праќајте покани, ама да знаеме дека во ова држава не постојат медиуми. Си имате вие ваш пиар ова центар и продолжите. Но пиарот не помага кога се во прашање лицата кои се искусни и кои толку многу знаат, особено оние кои што најмногу знаат, нашите од диаспората. Откако се ослободи од клетиот предавник Заев, сега си најдоа нов непријател. Без оглед што си живеат и работат преку океанот. Никој нив не смее да им ја задева Москва. Абе, шо го чувате тај Мицкоски там? Шо прави тај Мицкоски? Слушам го Александар Николовски, заменик на Мицкоски, ке това било управо Русија да се припремаме. Кој си бе, те вошкар бе, да земат да те питат у декце трите згради си изградило в Охрид? Кој си бе, вошкар ти, кога покварена? И на крајот, за секого може да се намонтира добар изглед во јавноста, но тој тешко ќе го задржи ако му се дозволи наместо само слика, да пушта и тон. Можете да кажете крај на Монтон Пајтон, судството или судството како турска серија? Нивото на општа култура неминовно бара. Оние кои се местат на говорница, да умеат да го проверат тоа што им дошепнале да го напишат. Оти да знаеле кој е летачкиот циркус, веројатно и немале самите од себе да прават Монти Пајтон.